Воената пропаганда е застрашувачко оружје против непријателот и неопходна алатка за промовирање на националните воени напори, со повици да се поднесат неопходните жртви и да се придонесе со физичка сила, ум и пари за успешно водење на војната. Во демократски земји, со влади избрани и одговорни пред граѓаните, целото население, со и без униформа, мора да биде информирано за напредокот на војната. Слободниот проток на информации служи за зајакнување на нацијата, храбро да ги прифаќа загубите и да се жртвува, да соработува на секој можен начин во националниот стремеж за победа. Воената пропаганда се стреми кон деморализирање и обесхрабрување на непријателот со цел да го скрши неговиот морал и волја за борба.